Така е, почитувани, во последниве неколку месеци, кога ќе се свртиме наназад, сите сме лице в лице со пандемијата, сите сме лице в лице во пандемијата. Не случајно го поставуваме овој наслов, бидејќи на следните неколку минути во Добро утро секое утро ги посветуваме на единственото улично списание лице в лице во нашата земја. Ќе наречам, посебно ми е драго што ќе зборувам за ова списание, бидејќи ми е едно од моите омилени списанија. За оние кои што не знаат, ќе кажам дека начинот на продажба на овие списанија го вршат социјално маргинализираните групи на граѓани во нашето општество, при што филозофијата на лице в лице е нешто како онаа на Атиџе, половина од средствата одат за лицето кое што продава, половина за организаторите на ова списание, па секако за деталите околу тоа ќе зборувам со една од уредничките на лице в лице, Маја Равенска. Добро утро. Добро утро, Александра. Најнапред ќе те прашам како си во ова време, дали се држите, дали се чувате, се пазите? Многу, да, се пазиме и се чуваме и ги чуваме сите околу нас, се надевам. Така, никако периодов е тежок на сите нас и онаа навика да го набавуваме ова списание од уличните продавачи или кога ќе одиме во кафуле, јас најчесто така сум го купувала, тие симпатично доаѓа и ни го нудеа ова списание, некако ова време го промени тој начин на набавување на ова списание, па ќе може ли да појасниме како сега може да се набави лице в лице? Да, за жал, пандемијата предизвика многу турбуленции. Една од нив, можеби една од најтешките, беше токму кон ранливите луѓе, значи тие претрпеа уште една маргинализација во општеството, значи уште еднаш стануваат уште поранливи. Така, лице в лице со својот начин на продажба, нели директно на улица, во директна комуникација со публиката, со поддржувачите, со читателите, се најде пред голем предизвик. Тоа е од една страна, нели, моравме да го заштитиме здравјето на нашите продавачи. Меѓу нив има многу луѓе кои што се со сериозни здравствени проблеми и предизвици. И затоа беше доведен во прашање воопшто моделот на уличен печат, моделот на улична продажба. Се најдовме во ситуација во која што треба да наоѓаме нови модели. Не смеевме да се откажеме. Со тие луѓе работа на 8 години, постигнати се на вистина големи резултати, буквално се извлечени од маргините на општеството и понудено им е нешто, самите тие кои што си го сватиле и сакале да се вклучат во нешто поголемо, да си помогнат себе си, да си ги подобрат своите животи. И тоа се случуваше. Така дојдовме до еден нов начин на продажба, дојдовме до разгледување на моделите на продажба на уличен печат во комуникација со меѓународната мрежа на уличен печат, затоа што со слични предизвици се соочуваат сите улични списанија низ светот. Ние дојдовме до еден модел кој што веруваме дека ќе успее во нашава земја. Тоа е да понудиме продажба и преку интернет. Значи, отворивме онлайн продавница во овој кризен, да кажем, период, со помош на доста голема група заедница волонтери. Отворивме, значи, веб продавница на која што има и печатената и електронската верзија на списанието и имаме други новости кои што опфаќаат кодови за секој продавач, затоа што секој си има своја група поддржувачи. Така. И за дел од нив тоа се виде како навистина добар модел. Да појасниме, се внесува кодот, значи се запишува лице в лице. Како беше само да Купи.лицевлице.мк е веб-шопот каде што го има списанието и актуелниот број и претходниот број, може да се направи годишна предплата на списанието, доколку сакаме да биде тоа, значи принципот 50-50 останува во секој случај. Затоа се внесува кодот на продавач. Кодот се внесува кога сакаме да поддржиме одреден продавач. Значи не е тоа достапно за сите продавачи, затоа што едноставно некои не сакаат така да продават, сакаат да си бидат на улици. Тоа се вообичаено млади луѓе без здравствени предизвици кои што, нели, и онака се на улиците на Скопје, тие се со целата заштитна опрема на нив секогаш. Акцијата со кодовите е за оние продавачи кои што сакаат на тој начин да продаваат. Тоа се продавач од Струга, од порака нова од Струга, понатаму Кико, кој што е добро познат на предсе на скопската публика, и девојките од порака Неготина од Волково. Така.
го спомена Кико. Ние го исконтактиравме Кико да ни каже како тој се снаоѓа, бидејќи верувам дека за него е ова лесно и едноставно, активен на социјалните мрежи, па доколку е подготвено видеото, видеообраќање на Кристијан Марковски или познат како Кико, би можеле да го пуштиме во продолжение. Добро утро до сите гледачи на утринската емисија Добро утро секој утро на Алфа телевизија. Јас сум Кристијан Марковски, веќе 3 години продавам лице во лице. Заради ситуацијата од COVID-19 имаме e-продавничка кај што можете да купите печатени изданија од продавачите. Еден од нив сум јас, со внесување на мојот код купи од Кико можете да го купите актуелното 40 бројче на лице во лице. Дур беше карантинот, многу ни фалеше работата и од кога почнав да продавам преку интернет ми е полесно, си имам контрола кој ми купува преку мојот код и на кој треба да праќаме. Кога ќе почнам да излезам на улица, ќе имам поише луѓе што може да ми купат, така вака има луѓе што не знаат да баратаат со интернет и така. Да, тоа беше искуството на Кико во однос на тоа како тој се справува со ова. Читајќи го најновиот број, во еден од прилозите имате токму околу тоа како се снаоѓаат тие во оваа цела ситуација продавачите, како го доживуваат овој период, односно посебно ми остави впечаток споделувањето на едно искуство на како бегале луѓето од нив на почетокот на пандемијата, бидејќи нели веќе сите еден од друг бегаме, јас тоа велам, почнавме да се плашиме едни од други. Има еден од вашите продавачи како споделува дека буквално бегале од него, а тие не се навикнати на тоа. Да, тие се навикнати на директна комуникација, многу пријателски однос од публиката. Секако дека кога ни алармира уште првиот месец кога се случуваше ова, решивме дека мора нешто да направиме и така и дојде до целото до веб продавницата, меѓутоа и до акциите кои што ги работиме овој период. Акциите се пред се да се запознае заедницата со тоа што го работи лице в лице и која е улогата на заедницата, која е улогата на компаниите, на медиумите, на институциите, на здруженијата на граѓани, на секој граѓанин поединечно. И за тоа е некоја голема идеја која што лице в лице застапува уште од почетокот на своето постоење, односно дека секој треба да си ја најде својата улога да даде свој влог во општеството. И кога зборуваме за одржлив развој или лице в лице списание за одржлив развој, тоа е неопходно. Значи неопходно е сите чинители да делуваат во своја насока. А кога станува збор за ранливи групи со граѓани, сваќаме дека тоа не е нешто што сега јас морам нешто таму да помагам на некои ранливи групи, туку тоа е моја одговорност. Тоа јас како граѓанин ја имам таа одговорност. Јас како компанија имам таа одговорност да вратам во заедницата и да помогнам на некој да си помогне себе си. Да, Кико е еден интересен пример затоа што знае нели да функционира на интернет. Овде би сакала да појасниме што е со оние кои што нели немаат интернет способности, нели не знаат да работат на компјутер, со оние кои што не би се снашле во тој процес. Што е со тие? Имаме дел од луѓето кои што наши продавачи кои што не се нели дигитално писмени, односно дигиталната инклузија е еден се уште далечен термин за нив. Меѓутоа работиме со нивните координатори. Вклучени се продавачите, секако активирани се, затоа што тоа е клучниот дел во лице в лице, да можат и тие да се активирани, да не биде тоа дека е хуманистички проект, па сега мора да им се дава некакви пари или да им се дава нешто на нив. Секако треба и тие да работат. Тие си ги заработуваат, навистина. Сега имаат работилници, изминатиот период имаат работилници кои што вклучуваат арт терапија и тие се многу задоволни од тој дел затоа што се активирани, прават нешто интересно, прават креативно, вклучени се исторачни изработки, а од друга страна носи тоа еден персонализиран пристап до читателот, односно до крајната публика. Така сите што ќе купат од петорката, ја викаме ние петорката од Волково, сите што ќе купат со код од кај нив, добиваат и рачна изработка на цртеж од нив. Секогаш темите се некои кои што се однесуваат на општествено
на општеството. Значи зборуваме за екологија, зборуваме за инклузија, за такви теми, тие после цртаат, прават некои интересни, да кажам, креации кои што навистина и нас многу не изненадија и многу ни е драго што навистина добро реагира на ова. Се активни и да успеале и тие да се вклопат во цело во ова невреме што го велиме сите. Коронавирусот го промени начинот на однесувањето, начинот на живењето, начинот на работењето и верувам дека овој ваш 40-ти број што го држам во рака, можеби ќе бил многу поинаков да не беше пандемијава. Ајде да појасниме како се одвиваше процесот на подготвувањето на овој број. Овој број немаше воопшто вака да изгледа додека ако не беше пандемијата. Значи ние подготвувавме број комплетно со друга тематика, комплетно со друг контекст, значи сосема други текстови, друг тип на текстови. И дури бевме некаде во некоја речиси завршна фаза на продукција на тоа издание, меѓутоа се случи пандемијата и решивме дека ние мора да направиме нешто поинаку и да дадеме соодветен одговор на тоа што се случува, да не биде дека ја игнорираме пандемијата. Така излезе овој број правен е партиципативно со вклучување на сите засегнати страни од нашето општество. Се креира повеќе креативни кругови, ги викаме ние, тоа се кругови за кокреирање на идеи, на содржина, на решенија соодветни кои што треба да дадат свој одговор во општеството. Така и дојдовме до целата содржина на бројот. Најголем дел од содржината е креирана на тој начин. Прашани се многу луѓе, вклучени се нивни размислувања, нивни идеи. И дојдовме до едни сознанија кои што упатуваат за тоа како треба да изгледа граѓанинот од иднината, како треба да изгледа бизнисот од иднината, како треба да изгледа институцијата од иднината. Перспективи кои што верувам дека се значајно читливо за секој од нас, доколку им дадеме шанса да ги прочитаме, а верувам дека луѓето сакаат тоа да го прават. И значајно е за тоа што се активира публиката, се активира заедницата и навистина прави нешто, прави импакт. Тоа го имаме и во списанието. Лице в лице го преживеа овој тежок период, се надевам и понатака дека ќе успееме уште подобро да функционираме, токму поради активација на заедницата. Многу бизниси се вклучија во поддршка на бројот, за возрат тие да го добија списанието и си добија комуникација соодветна. Многу здруженија на граѓани се исто така вклучени во приказната, институции исто така. Тоа е една, да кажеме, позитивна страна на нашето општество. Така, споменавме дека 8 години веќе постоите, од 2012 година постои на пазарот и сте на некој начин пионери за социјалното предприемништво овде. Отварате очи, ќе речам, за тоа како може да функционира едно општество преку едно списание. Значи, но тоа не е едноставно, не е лесно едно списание и мал тип на луѓе да го променат општеството целосно, комплетно. Ќе речам, го имате во ракав одговорот на многу прашања, но претпоставувам дека ви е потребна поддршка, кураж од надлежните и околу тоа. 8 години, дали имате поддршка од државата околу вашето функционирање? Морам да кажам дека тоа е процес кој што веруваме дека ќе се унапредува, дека и досега имавме соодветна, да кажам, не би го нарекла тоа поддршка, меѓутоа соодветно разбирање. Добро. Станува збор за иницијатива која што исклучително ги истакнува добрите работи. Значи, она што е добро во нашето општество, она што функционира. И кога нешто не функционира, ние не ги караме тие што не го направиле тоа добро, туку кажуваме кои се моделите, што можеме од ова да научиме и која е позитивната работа од ова што можеме да ја направиме. Така, лице в лице, уште спомнавте дека од 2012 во 2012 никој не зборуваше, речиси никој не зборуваше за социјални предпријатија. Сега веќе и државата работи на национална стратегија за социјални предпријатија. И тоа е еден многу важен податок, затоа што социјалната економија е во суштина економија базирана на потребите на луѓето, не на центрите на моќ, туку на луѓето, на тоа што ни треба нас во општеството. И тоа е важно сите да го разбереме и да се стремиме кон тоа, затоа што сите сакаме да купуваме кај бизниси на кои што им веруваме, да гледаме медиуми на кои што им веруваме. Така. Не да не манипулираат, не да работат за нечии туги интереси, туку да работат за нашите граѓанските интереси пред се. И лице в лице има доста сојузници во оваа борба, која што е навистина пред голем предизвик, меѓутоа веруваме дека нашето општество е спремно за вакви потфати и дека ова е единственото можно решение. Да постигнеме веќе некои сериозни чекори кон таа социјална економија за која што и Европа нам големо зборува веќе.
Така, во контекст на црно на бело веќе има првата национална стратегија за развој на социјални предпријатија. Може ли да објасниме, бидејќи вие сте дел од таа, може ли да објасниме зашто поточно станува збор? Да, Паблик, организацијата која што е издавач на лице в лице, работеше изминатава година, значи 2019 година, во континуитет работеше на националната стратегија за социјални предпријатија во земјава, која што опфати еден процес кој што ги вклучи сите засегнати страни. Значи, ние имавме многу состаноци, мандатот беше од Министерството за труд и социјална политика, меѓутоа работевме со сите оние кои што се поврзани со екосистемот на социјални предпријатија и за социјално предприемништво. И тоа беше една, да кажам, голема заложба за да ги слушнеме сите, да ги слушнеме сите идеи и решенија и се што се работи и што му е потребно на овој екосистем за да доживее некаков соодветен да биде видлив во нашето општество и да функционира. И на добар пат сме да го направиме тоа, значи направена е верзијата на стратегијата, испратена е до Министерството за труд и социјална политика, понатака сето тоа нели останува сега за да видиме дали ќе се ревидираат некои работи, затоа што пандемијата навистина донесе предизвици кои што би требало да бидат вклучени во таа стратегија. И морам да кажам дека дел од она што го работи лице в лице исто така и го промовира тој модел. Така. Околу содржината и судејќи по содржината како редовен читател, јас ќе речам лице в лице не е списание, туку е на лекција, лектира на 2 месеци од прилика да излегува и една лектира која што буквално би требало секој да ја прочита. Многу ме интересира ако може накусо да објасниме како функционирате од еден до друг број, колкав е тимот кој што работи, кој ги пишува содржините, дали се константно исти луѓе, на кој начин се составува едно лице в лице? Да, интересно прашање. Ние сме мал тим. Паблик е организација која што има 7-8 вработени луѓе. Меѓутоа работат на многу различни програми. Спомнавме националната стратегија, само една од активностите. Имаме цела програма за социјални предпријатија која што ја фаќаме. Лице в лице е само дел од програмите, да кажем, од активностите и заслугата за лице в лице тоа што се вклучени на вистина многу голем број граѓани во креирање на содржината. Ги споменав состаноците, ги споменав креативните кругови, значи во тоа се едни процеси во кои што се вклучуваат сите, например, отвораме тема. Следниот број што го подготвуваме во моментов ќе биде за рурален развој и таму ги опфативме сите засегнати страни за кои што се со допирни точки за рурален развој. Ги повикавме да дадат своји импути, ги повикавме да дадат содржина, значи да дадат одговори на соодветни прашања, пишуваат текстови, така се креира содржината. Да кажам партиципативно, инклузивно, како што е нели самото списание. И многу е важно што го има тоа разногласие во списанието, значи не се едни исти автори, не се едни исти новинари и не се само новинари, туку се многу голем широк опсег на луѓе, секако тоа поминува низ редактура за да биде поприемчиво за публиката. Но можам да кажам дека тоа е една голема заедница која што стана уште поголема и верувам помоќна за да ги промени, работиме на подобро во нашето општество. Да, многу промени периодов споминавме. Уште една промена кај се тоа што имате цел на некој начин, но и со оглед на ситуацијата и интересот што е зголемен надвор од нашите граници, да основате, создадете, креирате, како да речам, македонски амбасадори. На кој начин е идејата да се изреализира тоа и зошто доаѓате до ваква идеја? Да, ова е навистина нешто многу ново, значи уште не сме го изреализирале, меѓутоа можеме да го најавиме дека веќе и најавено беше во некој во јавноста. Станува збор за тоа дека многу одамна луѓе од надвор од земјава ни кажуваат дека сакаат да го добиваат лице в лице, сакаат да го читаат. Тоа се наши луѓе кои што македонци, нели, кои што живеат надвор од земјава и кои што решиле дека сакаат да добиваат ваква содржина. Беше прекомплицирано да го добиваат списанието во печатена форма затоа што повеќе кошташе транспортот, нели, поштенските трошоци отколку што чини списанието. И тука добро се најде дигиталната платформа на која што и сега работиме, меѓутоа и веб продавницата и електронското издание на списанието. И решивме дека сега е веројатно моментот кога треба да го формираме овој, да кажеме, круг на амбасадори. Тоа се луѓе кои што ќе имаат своји обврски, своји задолженија, секако ќе бидат дел од таа голема лице в лице заедница и ќе зборуваат во својата заедница за идеите и за активирање
на луѓето. Маја, не те прашувам случајно, бидејќи ние имаме редовни гледачи од диаспората, па за оние кои што во моментов не гледаат и се можеби заинтересирани, да појасниме како можат да станат дел, можат некако да стапат во контакт со вас за да помогнат? Сите што се заинтересирани може да ни пишат на лице в лице, maimundchepublic.org.mk, тоа е мејлот на лице в лице, го има и во списанието, го има и на нашиот сајт, да поразговараме во текст со состаноци со луѓе од диаспората кои што навистина сакаат да дадат свој влог во сето ова, да ја активираат заедницата, да станат годишни претплатници, да видат што е она што е потребно да се направи кај нив. Така, овде ќе ти се заблагодарам за одстапеното време простор. Ви посакувам успешна работа понатаму и секако следниот број веќе е во подготовки, но ете тој следниот да биде многу попозитивен и весел. Фала ви многу.